Само 8 години било старо момчето кое било силувано од други двајца малолетници, дознава Телма од извори во истрагата за ова злосторство. Напаѓачите, односно силувачите, имале 10 и 13 години. Тие грозоморниот чин го снимале на мобилен и потоа го праќале на своите другарчиња. За среќа, видеото не е објавено на социјалните мрежи. Кога дознала мајката на силуваното дете, веднаш го пријавила случајот во полициската станица Битпазар. Преземени се соодветни мерки и активности и веднаш во полициска станица извршен е службен разговор со малолетниците, но и со родителите, затоа што станува збор за малолетници кои што се под 14 години. Се разбира, во присуство на претставници од Центарот за социјални работи. Случајот е документиран и поднесен е соодветен известок до надлежното обвинителство и се разбира, сега во натамошната постапка тоа е во ингеренција на обвинителството и на Центарот за социјални работи. Во моментов, случајот е во рацете на јавен обвинител. Основното јавно обвинителство Скопје е известено за настанот. Пријавените деца се помлади од 14 години, па со оглед на тоа се исклучени од кривична одговорност. Центарот за социјални работи ќе го провери случајот. Родителите на силувачите биле повикани во станица, а известен е и Центарот за социјални работи. Од Центарот за Телма велат дека веднаш разговарале со децата. Од сега тие ќе работат и со децата и со нивните родители. Од Министерството за внатрешни работи велат дека ова не е прв ваков случај и апелираат до родителите повеќе да внимаваат што прават нивните деца користејќи ги социјалните мрежи.